Благодарам на репликата. По однос на првиот дел од вашата реплика, има служби кои што евидентираат присуство, отсуство, тоа е апсолутно нивна грижа и верувам дека доколку некој е повеќе заинтересиран, може да коментира за тоа. Јас само знам, и тоа го кажав на почетокот, имавме апсолутно конструктивна дебата и се заблагодарив на сите колеги за придонесот кој што го дадоа и по општиот претрес и по амандманската расправа. Во однос на вториот дел, имав чувство додека ги наведувавте податоците како да сме на некое предизборно ветување. Или безмалку се ставивте вие во улога на опозиција за да барате оправдување на штетните и слаби политики. Јас многу јасно кажав дека имаме 450.000, односно близу пола милион граѓани кои што живеат во сиромаштија. Како овој буџет ќе им помогне на нив? Тие живеат со 100 денари на ден, не можат да си дозволат ни маска, а камоли компјутер за сопствената дета. Ви благодарам.